Може. Еден, два. Еден, два. Еден, два, еден, два. Јас од пред месеци решив и со политика да не се бавам и да не се занимавам и уопште да не се заебавам. Почнав телевизија да не гледам, така со едно око, од време на време чат-пат. Весниците ги читам со иста брзина кај што ги читат вие што имат хемороиди, кога влеват у ВЦ оти ним, нели, докторот му викат: „Не клечи многу, ке одиш по голема нужда.“ Радио више ушите ми се скоро затлати, а да ти кажам право и не ни слушам више ни човеците што прават муабет по улицата. Ама и покрај тоа, не можам да не приметам една работа што се дешава у нашата држава. У последно време има таква наезда на експерти, дури не знам што да мислам, дали тоа некоја нова професија е, или па нешто сме условени од Европа да имаме одреден број експерти по глава за жител, за да може да влеземе таму. Друго нема што да биде. Па еве, сакам и јас, на пример, да разберам, еве, барав синоќа на интернет, може да најдам. Кај се запишува тоа да запишам за експерт? Сакам и ја да придонесам за развој на нашата држава и побрза пенетрација накај Европската Унија. Порано се знаеше, си имаше златни професии, професор, доктор, доктор, професор, професор, доктор, академик, инженер, даскал. Сеа воа, кај да се завртиш, се експерти. Си викам, мајка му стара, на толку експерти и пак не ни ја бива и не ни ја бива никој државата. И си викам, ќе му давам фора уште една година. А ако не биде до година, да знаете, ќе прскаме против експерти. Добро? Еден, два.